Високите температури ја потикнуваат побарувачката на клима уредите. Продавниците за бела техника со зголемен обем на работа во овој период и потрошувачката на струја е значително зголемена. Високите температури во последниот период значително ја зголемија побарувачката на клима уреди. За да се спасат од летните горештини, граѓаните масовно ги употребуваат уредите за ладење како во домовите, така и во работните простории. Продавниците за бела техника со зголемен обем на работа во овој период. Купувачите бараат брзо монтирање и сервисирање на нивните клима уреди. Во зависност од јачината, цените на климатизерите се движат од 18 до 80 000 денари. Во однос на минатата година, поради курсот на доларот, има зголемување во набавните цени. Меѓутоа, ние понудуваме различни поволности и попусти, со тоа што гледаме да избалансираме. Исто така понудуваме бесплатна монтажа за да се намали, да се амортизира ударот од покачувањето на цените. Граѓаните најчесто се одлучуваат да ги купуваат производите за кои е понуден попуст. Истовремено трговците нудат разни поволности од купување преку кредит, лојални картички, вредностни ваучери, како и зголемена гаранција на купените производи. Тоа избалансираат јачината на клима уредот со просторијата која сакаат да загреат или изладат, да видат дали им е потребен инвертер или обичен систем на клима, дали ќе користат за ладење и грејење, за да бидат задоволни од нејзината намена. Масовното користење на клима уредите значително ја зголеми и потрошувачката на струја.